Во Конгресниот центар и Центар за доживотно учење и подобрување на вештините на Универзитетот Гоце Делчев Штип, некогашно детско одморалиште на планината Плачковица, се одржа завршната манифестација од проектот кој што заеднички го реализираат Универзитетот Гоце Делчев и Американскиот универзитет од Бугарија. На денешната манифестација беше едноставно презентирано сето тоа што беше работено досега во проектот со кој што заврши една фаза од реконструкцијата на ова некогашно детско одморалиште. На манифестацијата се обрати проректорот за наука на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев, а присуствува и представници на проектот ГИЦ РЕД од Германија, кој што најверојатно може да се вклучи во наредните активности од реконструкцијата на целиот објект, исто така и од Средното стручно училиште за угостителство и туризам од Скопје. Од оно што ќе ослушнете во продолжение од изјавите на учесниците во проектот, ќе слушнете кои се плановите за натамошното реконструирање и комплетно ставање во погон практично на овој конгресен центар, кој што ќе има огромно значење за студентите и вработените на Универзитетот Гоце Делчев и пошироко. Ние уште од почетокот на формирањето на универзитетот зацртавме некои основни стратешки определби како темел на изграда на овој модерен и нов универзитет, а тоа е да студентите излезат од универзитетот со многу големи практични компетенции во поглед на тоа да полесно најдат работа и вработување. За тоа да се направи, во секој случај не е возможно доколку не се обезбедат и соодветни објекти каде што можат таквите пракси да се изведуваат и практични настави и практични обуки. Овој конгресен центар, благодарение на она што ни го даде владата на Република Македонија во собственост, а тоа е поранешното детско одморалиште на Плачковица, ние ја остваривме нашата идеја за формирање на конгресен центар, кој ќе биде значајно, да кажеме, место за практични обуки и надоградба на студентите во делот на линијата практична и теренска работа. Реков, се уште објектот не е во комплетна фаза завршен, меѓутоа се надеваме дека во многу блиска иднина ќе бидете сведоци на пуштање на нови објекти во делот на сместуваќите капацитети, така да објектот ќе ја добие целокупната своја содржина за она намена за која го осмисливме дека во иднина ќе користи. Реков, никако модерен универзитет не може да го замислиме нашето постоење без еден ваков објект кој во основа би дал оние прави вредности на студентите, тоа се делот на практичните компетенции кои се исклучително важни за вработувањето. Значи, со самата реализација и планирањето на овој проект беа офатени студенти од Факултета за туризам и бизнес логистика и студенти од Благоевград, односно Университетот Американскиот коледж во Благоевград. Значи, целта на овој проект и на целокупното истражување се работеше за истражување на старата традиционална гастрономија во источниот регион и прекуграничниот дел од бугарската страна. За сето ова, студентите има соодветни обуки, каде што овие обуки нема да застанеме и со завршувањето на овој проект, туку ќе работиме континирано со нашите студенти и со сите оние кои што, да речем, доживотно учење, едноставно сакаме ова да биде центар како доживотно учење, да ствараме нови трендови во гастрономијата и она што значи туризам, современ туризам. Точно работевме во гастрономскиот дел, значи во гастрономскиот дел каде со нашите студенти работевме стрикно на проучувањето и истражувањето на нашите стари традиционални јадења, каде што целокупниот резултат го искажавме преку една мала брошура, односно преку еден мал наш источен готвач. Основните придобивки од проекта се два центара, конгресен центар кој е тук во Плачковица, и Центар по бизнес менеджмент и предприемачество, който е в Благоевград в Американски университет. Това е инвестицията в проекта. Освен това, в тези центрове се проведоха две пилотни обучения. Едното по информационни технологии в областта на туризма, което беше тук в Плачковица в центъра, а другото по предприемачество в областта на туризма. Обуката се състоеше от користење на информационни системи во угостителството и туризмот. Живееме во време на големо користење на информационните системи, така да тие навлегуваат во сите сфери од работењето, претежно во туризмот и угостителството. Тие се гранки кои што може би едни од првите ги прифаќаат овие новитети. Интересно беше, бидејќи во обуката, освен тој теоретски дел за туризмот и угостителството, за неговото значење, беше направен и еден практичен дел, односно практична обука, преку користење на информацијски систем за хотелски резервации. Тоа истиот систем кој што е направен преку самиот проект, а кој што ќе се користи тука во
тренинг центар од Плачковица во иднина, која ќе почне да функционира и сместувачкиот дел. Завршувањето на првиот дел од овој проект веќе отвара нови можности, нови страници во неговиот развој, кој што треба да означи создавање на услови за сместување на учесниците во бројните научно-истражувачки активности кои што ќе се спроведуваат на нашиот универзитет. Понатаму семинари, летни школи, конференции, конгреси, со еден збор речено пренос на научни сознанија од светот во Македонија. Источен дел од Република Македонија ќе добие конечно еден капацитет каде може да се одвиваат конгресни активности, каде може да се одвиваат практични преноси на сознание без да се изнесуваат учесниците на тие работилници на зголемени трошци преку сместување во туристички капацитети. Се разбира на крајот на криштата, ултимативен бенефит од оваа наша активност е создавање на еден модерен објект, опремен со последна техника и технологија, кој што овозможува олесен пренос на сите научни сознанија кои што се создават на нашиот универзитет, а се разбира и преку соработка во бројните проекти во кои што учествуваме, прибирање на странски истова кои што може да биде применети во Република Македонија.